242.000 евра е вредна инвестицијата во реконструкција и изградба на нова училишна зграда во карбинското село Таринци, најави денеска градоначалникот Виктор Паунов, вршејќи увид во стартот на подготвителните градежни работи. Се работи на реконструкција на една од двете подрачни згради во ова училиште, а едната ќе биде предмет на целосно отстранување и изградба на нова зграда, споена во една целина, каде што ќе имаме едни модерни нови услови како што треба да има едно европско училиште. Фактот дека ова подрачно училиште се реконструира по пауза од половина век е уште еден мотив за задоволство кај наставниот кадар. Ќе добиеме нови современи услови за работа, во кои се надевам ќе постигнуваме уште поголеми резултати и ќе се чувствуваат пријатно и наставниците и учениците. Од наредната учебна година се надеваме дека ќе почнеме во нова училишна зграда. Во подрачното училиште до петто одделение настава посетуваат 50 основци.